Звукот на сирените го означи стартот на револтот против рестартирање на најголемиот загадувач на Балканот, Велешката пилница. Синоќа повеќе од 3000 велешани, црните балони како символ на загадениот воздух ги заменија со зелени. Од центарот на градот, со марш се упатија пред портата на фабриката. Велес вечерва ја игра, го игра судбинскиот надпревар. Улогот, влогот не е парична добивка на кладилница. Влогот е живот или смрт. Ние овој надпревар, оваа утакмица ќе ја победиме вечера. Најгрозните мутирани суштества што можете да ги видите, ги истребете во Велес, и тоа е доказ дека имаме веќе и докази дека единствен загадувач што пилницата, кој што 30 години ги уништува децата. И оние што се раѓаат со 4 пати повеќе олово во својата крв. Топилница не во градот, топилница оди си. Обезбедувањето не им дозволи на новинарите и екологистите да и се приближат на фабриката. Сепак не успеа да ги спречи велешани да запалат свеки за сите болни и мртвородени велешанчиња. Имам внуче хендикепирано. И жалостно е такво дете да имаш. Сакам уште внучиња и уште да се шири Велес. Работам во градинка и сакам здрави деца. Здраво поколение. А треба да бидам и јас здраве за да можам да ги гледам. Ја сетив последицата на своја кожа, затоа сум тука. Како ја посетивте вие последицата? Со карцином. Протестот доаѓа во очи на продажба на топилницата. Велешани уште еднаш ја повторија пораката до институциите и политичкиот аналитичар Джейсон Мико, кој е начело на фирмата, заинтересирана после 5 години да ги вклучи печките на топилница. Господине Джейсон, Велес ти кажа не. Те молиме да си заминеш од Велес и продолжи да пишуваш колумни во што очигледно беше најдобар. Овде местото тебе не ти припаѓа. Ти пратија многу јасна порака до собствениците кои ги интересира само профитот, но и до владата и до Министерството за животна средина. Дека треба се да направат за да ги заштитат животите на граѓаните на Велес. Еден ке мора да си оди, ние или топилница. Градот е претесен за двајца, па фабриката мора да ја снема од сегашната локација. Под ова мото се одржаа протестите. Ако тоа не се исполни, екологистите најавија, ќе урнат топилница.